Топ есенски намирници за имунитет и енергија. Есента е еден од најизобилните периоди за свежи, хранливи и витамински богати намирници. Нутриционистите истакнуваат дека сезонската храна е најдобриот можен извор на витамини, минерали и антиоксиданси. Овошје и зеленчуци. Јаболка, богати со витамин С, пектин и антиоксиданси, ја зајакнуваат отпорноста на организмот. Се препорачуваат да се јадат неизлупени. Прокелј, мал, но исклучително хранлив. Ги носи највисоките концентрации на витамини С и К и фолна киселина, што го поддржува имунитетот и стабилното ниво на гликоза. Карфиол, нискокалорична намирница богата со витамин С, витамин К и растителни влакна. Често е избор за намалување на јаглехидратите. Круша, богатството со пектин, витамини од групата Б и антиоксиданси ја прави идеална за дигестивниот систем и задржување на калциумот. Грозје, вистинска антиоксидантна ризница. Поддржува здраво срце, го намалува воспалението и ја подобрува когнитивната функција. Цвекло, еден од најсилните природни енергетски засилувачи. Неговите природни нитрати го подобруваат протокот на крв до мозокот. Тиква, содржи речиси двојно повеќе од препорачаната дневна доза витамин А, неопходен за видот и имунитетот. Богата е со бета-каротен и омега-3 масни киселини. Дуња, прекрасен извор на витамин С и антибактериски соединенија. Печурки и јаткасти плодови. Есенски печурки речиси се без маснотии, а богати се со витамини од групата Б, селен и растителни протеини. Тие се одлична супернамирница за имунитет и енергија. Ореви, една од најхранливите есенски намирници. Богати се со омега-3 масни киселини, антиоксиданси и минерали. Го подобруваат памтењето, го намалуваат холестеролот и даваат стабилна енергетска поддршка. Заклучок: сезонските намирници носат најголема концентрација на витамини, подобра арома и повисока одржливост. Есента е идеалниот момент да ја искористиме природната понуда за посилен имунитет. Постни колачиња без шеќер и брашно. Овој рецепт е за здрави и вкусни постни колачиња, кои се одлична алтернатива на традиционалните десерти со многу шеќер, брашно и маснотии за време на пости. Подготовка. Мешање на состојките. Измешајте ги сите состојки, кои претходно сте ги одредиле, во еден сад. Оставете ја смесата малку да отстои за да набубрат овесните снегулки. Контрола на смесата. Ако смесата е многу мека, додадете уште овесни снегулки. Ако смесата е многу сува и не можете да формирате бомбици, додадете малку вода. По желба може да се додадат и други состојки, на пример, јаткасти плодови или сушено овошје. Оформување. На тавче обложено со хартија за печење, ставајте со лажичка од смесата. Нежно притиснете и оформете мал диск или колаче. Печење. Ставете ги да се печат околу 20 минути на 180 степени Целзиусови. Сервирање. Оставете ги да се оладат и спремни се за јадење. На здравје!